Три дена по одржување на Републичките спортски игри на пензионерите од Република Македонија, претседателката на Здружението на пензионери на Кочани, Јелица Зафирова, денеска ги сумираше резултатите од натпреварите. Кочанските пензионери учествуваа со 30 натпреварувачи и се вратија со повеќе освоени награди. Секоја година така и оваа учествувавме на Републичките спортски игри на Сојузно здружение на пензионери и ние како претставници од Кочани учествувавме со 31 натпреварувач, требаше во 13 дисциплини, кај што бевме победници на регионалните спортски игри во Пехчево. Меѓутоа, на самиот старт тројца беа оправдано отсутни и настапивме со 10 освоени први места на регионалните спортски игри. На републичките спортски игри од учесниците што беа присутни со освоените први места, успеавме да победиме во неколку спортски дисциплини, како што е пикадо, шах, стрелање или гаѓање. Имавме шампиони во гаѓање и пикадо, исто така прво место земавме во трчање и скок од место. Во однос на организацијата и условите каде се одржуваат Републичките спортски игри на пензионерите, Зафирова истакна. Земајќи го во предвид времето, како што беше дождливо и неудобно за спортување, таму на терените солидни резултати покажавме и организацијата исто, не сум задоволна од организацијата, организацијата беше, да не кажам катастрофална, меѓутоа тоа што го очекувавме, ништо не ни обезбедија, прво од условите, а после и од начинот на судењето. Меѓутоа, ние не се предадовме, спортски се боревме и морало е наш и успеавме и да победиме. Како и да е, покрај слабата организација и солидните резултати, од Здружението на пензионери од Кочани велат дека не се предаваат, дека и понатаму ќе продолжат да бидат дел од спортските активности за пензионери и да редат бројни успеси.